Списокот на жителите кои добија аванси понатаму е во центарот на вниманието. Многумина чиј имот настрада во поплавите се собраа пред канцелариите на локалната заедница за да видат дали нивното име фигурира на овој список. Бидејќи не се сите задоволни, се појавија и сомнежи за можни злоупотреби со авансот. Ова го тврди и самиот председател на локалната заедница, кој додава дека докази за овие сомненија се уште нема. Оште еден проблем, а што чи ка расте, Имаме случаи каде за една куќа се пријавиле двајца собственици, но докази нема. Таткото ја повикал комисијата, потоа отишол и синот повикал друга комисија на иста адреса, што значи дека на еден објект се пријавиле двајца собственици. И вако вид на манипулации се прават, но ние се уште немаме конкретни докази за ова. Има семејства кои се уште не биле посетени од комисијата за да се процени штетата предизвикана од поплавите. Таков е случајот со семејството Исмаили, кој веќе 18 дена чека некој да дојде и да види во каква состојба им е куќата. Денеска е 20 ден како се обидуваме да стапиме во контакт со комисијата за проценка на штети, но ништо. Побаравме и од општината Газибова, но повторно не сме на листата за добивање аванс. Неколку пати ја повикав комисијата за проценка на штети. Куќата ни е уништена и чекаме да дојде комисијата за да направи проценка. Ги викавме неколку пати. Живееме на главната улица, но не доаѓаат. Не можеме да воспоставиме телефонска врска за да побараме аванс. Околу 3300 лица фигурираат на списокот за аванс, вели председателот на локалната заедница Ахмети. Тој нагласи дека утре се очекува да пристигнат нови списоци од Министерството за финансии.